Почитуван претседател на Владата на Република Северна Македонија, Зоран Заев, почитуван заменик на претседателот на Владата за економски прашања, Фатмир Битичи, почитуван министер за економија, Крешник Бектеши, почитуван заменик министер за енергија и инфраструктура на Република Албанија, Илир Бејта, почитуван заменик министер за транспорт и врски на Република Северна Македонија, почитуван генерален директор на МЕПСО, Куштрим Рамадани, почитуван генерален директор на електропреносниот систем оператор на Албанија, Дренова, почитуван заменик шеф на делегацијата на Европската Унија, Васало, почитуван директор на канцеларијата на ЕБОР во Скопје, Анди Аранитаси, почитувани градоначалници на Битола, Охрид, Струга и Дебарца, почитувани пратеници, почитувани гости. Ми претставува огромна чест да присуствувам на овој настан, со кој го означуваме почетокот на изградбата на трансформаторската станица Охрид, дел од електроенергетскиот коридор Исток-Запад, капитален проект за нашата земја, но и за целиот регион. Владата на Република Северна Македонија и понатаму вложува во проекти кои имаат значаен економски бенефит и кои придонесуваат за забрзан економски раст